Тријада на возвишеност, убавина и складност на бои кои раскажуваат нова преубава приказна за постоењето на живиот свет и природата. Барајќи уметнички предизвик во убавините на светот, парижанката Лена Јурик, позната пацифистка и хуманистка, цели 30 години живеела и создавала уметност во градот на светлината Париз, а од викендот нејзиното творештво е изложено и во галеријата Венеција. Техниката ми е увек платно, уље на платно, мада правам исто и акварели, али се више на уље на платно. Имам 33 дела. Тема на сликите су природа, мртва природа, портрети. Сликите на Лена, парижанката од Свети Николе, се исполнети со наративни содржини. Тие се колоритни, полни со лесно воочлива символика, со што стануваат блиски до секого. Од сликите на уметницата Лена извира длабоко море на емоции. Тоа е онаа вредност без која ниту една личност не може да се нарече уметник. Изложбата во Виница ја отвори директорот на Музеј Теракота Јулијана Иванова, а за посетителите ќе биде отворена во следните две недели. За музејот ова претставува исклучителна можност да ја претставиме оваа уметница, која што поголемиот дел од својот живот творела, создавала. Таа е голем пацифист, значи таа е голем хуманист, секако и уметник, и оваа изложба се претставува со 33 дела. Лена Ѓурик зад себе има неколку самостојни изложби во Струмица, Битола и во Штип, а својата сликарска дарба деновиве ја споделува и со виничани.